Директно одиме од нашите вести во Собранието, каде што на Собраниски брифинг ќе го угости Весна Велкова, својот наречен гостин. Весна, мене ми стигна кафето, така што јас ќе сркам малку кафе и со задоволство ќе следам што ќе разговарате со твојот гостин. Така, на здравје да е кафето. Ово утро во Собраниски брифинг е пратеничката од редовите на СДСМ Бити Рабаджиевска-Нумовска. Нејзе и падна задачката да ни одговори дали со денешните 4 собраниски седници, односно нивните продолжувања, ќе значи дека Собранието е деблокирана. Добро утро. Добро утро, Јавмене. На почеток сакам да се заблагодарам за отстопениот простор во вашиот медиум и исто да ги поздравам вашите гледачи и следачи. На брзинка ја најавив само првата тема, но те разговараме и за неколку меѓу нив и пописи, и деловник и така натаму. Сепак во однос на првото прашање. Во однос на првото прашање. Да. Дали денешните собраниски седници значат дека повеќе нема проблем со кворумот? Значи, денешните собраниски седници се всушност продолжување на претходни седници. И по неколку точки на дневен ред, кои што останали неразгледувани, од причина не заради парламентарно мнозинство, од причина што не биле разгледувани на нивните матични комисии. Тука морам да потенцирам дека дел од вината за неразгледување на овие точки била е токму во опозиционите пратеници, односно председатели, нивните председатели на комисии, кои што не ги закажувале на времено комисиите или ги одлагале за да не можат навремено да бидат разгледувани. Затоа токму денес, кога се завршени собраниските комисии, односно точно кога се завршени точките на дневен ред на собраниските комисии, се најдоа на расправа на пленарни седници. Сите 4 денес. Така, ќе очекуваме 4 се на број, 4 продолжувања. Так. Но и опозицијата смета дека за да се комплетно деблокира работата на собранието поради тенкото собраниско мнозинство, потребни се предвремени парламентарни. Како ме ставот на СДСМ околу ова барање на опозицијата? Ние ги слушаме свој ден спекулациите околу прегрупирање, преструктурирање на парламентарно политички маркетинг, може би од страната на опозицијата. Меѓутоа, сакам да кажам дека тоа прашање веќе е апсолвирано и парламентарното мнозинство и владината коалиција се стабилни, се функционални, работаат кон реализирање на идејните програми и проекти кои што ќе значат подобар живот за граѓаните, односно кои што се во интерес на сите граѓани. Во однос на барањето за предвремени парламентарни избори, сакам да истакнам дека треба ние да прекинеме со таа пракса на предвремени парламентарни избори, бидејќи тие водат само кон назадување на државата и посебно на економијата. Точно, ги имавме само пред 7 месеци и тогаш ги распишавме изборите на барање на опозицијата и токму на тие избори ВМРО ДПМНЕ беа тие кои што ги загубија изборите. Од економски аспект, јас сметам дека одржување на предвремени парламентарни избори во овој период би било еден голем луксус кој што не смееме да си го дозволиме заради условите во кои се наоѓаме, кои што се наметнати секако од пандемијата со COVID-19. Која сме веќе кај пандемијата, Рабаджиевска-Нумовска? На денешната седница и законот за запирање на посебна здравствена комисија за заштита и исправување со пандемијата или епидемијата, која е поднесена од ВМРО ДПМНЕ. Значи, ВМРО ДПМНЕ бара формирање на нова комисија од Собранието, бидејќи старата оваа што ја имаме, нели, комисија за заразни болести, не можела добро да се справи со ова. Каков ќе биде исходот од овој закон? Барањето на опозицијата со овој закон е всушност формирање на паралелна комисија за заштита од заразни болести. И јас лично сметам дека ваквото барање е и од човечки, и од политички аспект, е крајно е несериозно и неодговорно. Апсолутно сметам дека нема никаква логика, ние како собрание, односно како пратеници, да бираме, односно да ја цениме професионалноста на здравствените работници кои учествуваат во Комисијата за здравство, или ние да цениме, односно Комисија за заштиту од заразни болести, ние да цениме кој е професионален и треба да учествува во Комисијата за заразни болести, а кој не е професионален и кој не треба да учествува.
Значи, се лекари сметам дека во овој изминат период од една година сите лекари апсолутно се вклучени во системот на здравствена заштита, значи сте го даваат својот придонес во борбата со овој непознат непријател COVID-19 и сите имале можност да сугерираат, да дадат своји размислувања, да дадат сугести. Отворена е комисијата за заразни болести, како се разбира ако тие нивни размислувања или искуства се научно подкрепени и поддржани. Значи, аз би направила паралела со комисиите во другите, по, да речеме, развиени економии во светот, како Германија, како Словенија, како Франција, зашто таму не ги минуваат комисиите за заразни болести или зашто тие не побараат формирање на нови паралелни комисии за заразни болести, кои и таму енормно реше бројката на заразени. Тие се во Италија се соочуваа со голем број на заразени. Ова значи дека законот нема да биде законот поддржан, не го поддржува мнозинство. И дори сметам дека и тие од полицијата точно што го предлагаат на точно што би добиле со оваа комисија, со овој закон. Они барат како позиција, нели, ставена на како точка на дневниот ред. Има уште еден закон, односно на денешната седница се измените на деловникот. За овој деловник поднесен или од спикерот Ала Џафери, што се бара онлайн собрание, блокиране со 3000 амандмани. Што правиме со овој закон? Дали се префрла онлайн собранието во процесот на Жан Мони, како што најави, или ти има нешто и со овој закон од денеска може да се види нешто? Ние ново. За во однос на измените на деловникот, значи поднесени се од председателот Тала Џафери пред чинам 2-3 месеци. Меѓутоа тој закон беше блокиран од страна на опозицијата со 3000 амандмани. И идејата со тие измени на деловникот всушност беше да се овозможи онлайн работа на собранието, не на целото собрание, не на седниците на собрание, туку колегите пратеници кои ќе бидат позитивни или оние кои со решение ќе бидат во изолација да може да се вклучат онлайн. Денеска е на дневен ред законот за односно измените на деловникот за работа, меѓутоа ќе видиме како ќе се одвива денес расправата, дали ќе ги повлечат или како ќе тече расправата или пак ќе одат во делот преговорите на Жан Моне процесот и овие измени и предвидувања за онлайн. Останува да видиме денеска. Веќе пописот тече, се собираат подписи, опозицијата, најновите обвинувања на опозицијата се дека пописот ќе го спроведат партиски војници на СДСМ и ДУИ. Какво е ово обвинување? Може ли да пописувачите да бидат партиски војници? Апсолутно ги отфрлам тие обвинување. Пописот е една сложена статистичка операција која треба да ни обезбеди вистински и реални податоци во врска со нашето население и нашиот народ и врз основа на тие податоци да треба да креираме политики во однос на здравствена заштита, во однос на култура, на образование, на земјоделие и во сите сфери на општественото живење. Значи, пописот го спроведува и повикот за попишувачите го спроведува Државниот завод за статистика. Така, не се партиски јас мислам, војници. Не се партиски војници, мислам дека на тој јавен повик е државен, транспарентен, би требало сите да се појават. Ние само го промовираме тој јавен повик, и го споделуваме зашто повеќе од нашите граѓани да разберат, да се пријават, можеби да направиме по квалитетен избор на попишувачи и по квалитетно да го реализираме целиот тој процес. Накратко да придеме на последното прашање. Во собраницка процедура и законот за нов клинички центар, што опфаќа овој закон? Ќе помине ли? Конечно да имаме нов клинички центар. Вака, законот за нов клинички центар е заглавен исто во собрание и тој закон е заглавен со 2000 амандмани за кои на комисијата за здравство самите се пофалија пратеници од опозицијата дека ќе го блокира. Јас не можам да сватам која е поентата за да го блокираат законот за клинички центари, која им е целта, бидејќи тие беа тие кои 4 изборни циклуси уназад ветуваа пред граѓаните изградба на клинички центар, меѓутоа си целиот овој период на нивно владење тие не успеа да се помарнат и одлепат од мртва точка.
Ние имавме јавна расправа, не јавна расправа, соочување на аргументите овдека во собрание на која присуствува од претходниот мандат, зборувам, на која присуствуваше министерот за здравство и премиерот Зоран Заев и соочивме аргументите околу можните локации и која најдобра и најдобра локација за кои се вашите аргументи дека треба да потребуваме. Нашите аргументи се дека треба да обезбедиме на нашата држава, на Скопје еден современ универзитетски клинички центар. Измените во законот во овој дел се всушност да обезбедиме да дозволиме на двете најеминентни компании кои што се квалификувани за во втората фаза на диалог да можат да понудат како како два економски оператори меѓутоа да дадат една заедничка понуда и сметам дека тие едната компанија е француска и има одлична експертиза во однос на изградба на клиничкиот центар, другата физичката градба значи, а другата е германска преку австриско престаништво кое има исто одлична експертиза во однос на опремата, дополнителна опрема и финиширањето. Ќе видиме што ќе се случи. Така, ќе видиме. Сакам да ги охрабрам пратениците од опозицијата да ги повлечат амандманот и да го процесот да го ослободат. Ви благодарам на утринскиот разговор. Ви благодарам вас. Да. Студио, ова беше разговорот со пратеничката на СДСМ Бети Рабаджиевска-Наумовска.